8 од 20 активни инвалиди од Штип ќе отвораат свој бизнис. Идејата и планот за тоа што и како ќе работат веќе ги имаат осмислено до детал. Мојата идеја е да отворам, значи, работилница за слатки и за торти. Сега за почеток, значи, ќе вработам уште едно лице, а за понатаму, значи, ако има повише работа, нормално дека ќе треба поголем капацитет. Од април месец навака останати сме без работа. Сакам да аплицирам за такси да си работам, оти според мојот инвалидитет тоа можам да работам. Нивната желба може да стане реалност во склоп на проектот на државата за самовработување на лица со инвалидитет. Предноста на оваа мерка е тоа што се добиваат грантови во висина од 270.000 денари по еден бизнис, ново отворено место, додека за секое наредно вработување на прво или второ лице, најмногу до две, по 92.000 за едно. Со оваа мерка се ослободуваат од плаќање придонеси за здравство, пензиско, значи тоа ќе биде се платено. Во случај бизнисот да им тргне од рака, лицата со инвалидитет по 9 месеци од отварањето ќе можат да користат и други бенефиции од државата. Они веќе можат автоматски да ги користат посебниот фонд да го користат, значи според Законот за вработување на инвалидни лица, каде што ќе може да добиваат неповратни средства, како и секои други заштитни работилници, така и овие. Така да имаат големи поволности, имаат можности да го прошират бизнисот. Инаку за оваа мерка може да аплицираат невработените телесни инвалиди, како и лицата со оштетен слух и вид. Според програмата, можност да отворат свој бизнис ќе имаат 120 инвалиди од државата кои ќе може да аплицираат до крајот на месец август.